Sedni, domakine. Sedni, domakine. Što mori sedni, domakine? Što sedni? Što sedni, domakine? Da jadeš, domakine. A mi lep, lep. Eve za lep trgnav. Eve pa... Što je ovo? Što je ovo, mori? Kakva domakinka si, mori ti? Vaka li se krpi? Pogled, dub, a be, su dubki. A be, kako može? Što praviš cel den? A be, zemi nešto raboti. Bože, gospode. Bože, gospodi. Kaja najdo. Prosto, be. Majčičke, bogorodičke, prosite, majčičke, bogorodičke, kaja najdobre. Odi, hajde, odi, hajde, odi, hajde, odi, hajde, Bože, gospodine, ah, bre, trpe, ej. I včera, mori, i včera na ta svadbata. A, kaj si, evo da ti kažem. Što na svadbata? Mi včera na svadbata. Bivaše li, mori, da me dupi so lahto dvaka, da me dupi, ovde džiger me napravi, me napravi, ne možev da se zavartam, nokeska, vospijenje to, ne mi ode, ne možev cena ova na desnata strana ležava. Zašto? Zašto lugeto dojdoa? Da se odime ne, porano od... Zašto da se odime porano? Pa, mi lugeto ne pokanija, donesua karta so rakija. Eve, aha, taka. I da, a mi oni ne pokanija za da im napravime čes, mori. A minati odpad... Minati odpad... Mi se luteše zašto mnogo sme sedele, pa... A mi ti koja zalegna tamo kako da beše zalepena na stolčeto. A? Takaš i da si lignič. Ajmo ti donesi lep. Eve, Bože, gospodi. Proste ovaj majčke, bogorodičke, ama ova ne se trpi, be. Ime to trpe mi go dale, ama samo za da trpam. Kako ne ja smeni, be, kako ne najdov nekoja druga, nekoja pomlada, nekoja puva može da si najdam. Ete ti, će si odberiš kako što treba. Ovaja. Poveli domakine. Poveli domakine. Abe što sum ti jas, tada me povelaš ti mene, a? Gostin sum. A? Poveli domakine. Evna. Bože, gospodi, da imam nekoje drvo, nekoje stapta da udram. Kako mori Evena? A? Ja sam prosjak ta Evena da mi se istresla štuka taka na mene. Oh. Bože, gospodi. Ajde, ajde. Ajde, odi tamo. Odi tamo. Torbata za... Donesi lep, ću da mnaniva. Gotova je? Što? Što? Što je ova? Što je ova, mori? Što je? Mi, ova pastrma li je? 2 kila sol si slavila natre. Presoljeno, ne se jade jadenjevo. Ama včera mi reče deka ti bilo nesoljeno i včera jas... i beše nesoljeno. Včera beše nesoljeno, ne se jadeše, denes presoljeno. Merka, merka treba da se da. Torbata da ti... Torbata soljeno, ajde! Ajde. Oh, lele, mori majko. Aj, belki tamo na njiva. Nema da mi. Daj, ajde. Ajde, poveli. Čekaj me, poleka me, poleka me, šo poveli. Šo je ova, šo je ova? Šo je to? Ova kamenja si mi stajala vnatre? Ne. Lep li je? Ne, lep ima. Lep, lep. Samo lep. Lep, lep. Samo lep. Samo lep, samo su lepli se prate mori na njima. Mi ja tamo treba da umrem, treba korenja da jadam su lebov, a? Lepi! Što i što i ne? Dosta! Dosta, ne možem da te slušam. Bože god, ne možem da te slušam. Odam i slušaj što će ti kažem. Koga će se vratam? Ovde da bide svetna to iščisteno izmet i dvoro! I dvoro do sredce lako treba će go meteš. Nemo jas koga će se vratam da premetuam po tebe. Tako da znaš. Hvala mu na Boga. Otide. Uf. Da izadam jedan zalak na rad. Auuu, kej me umre čeko. Uba, uba. I ti on se završi fesu kopanje to i sad si rešim da se vratam doma. Znaš i takav, vrvam svecilo i... Slušam ženska nekoja pišti. I se čudno pa ne znam od kaj dođa pištenjeto. Se vrtam levo, se vrtam desno, se vraćam nazad, pa odam napred. Nikako ne možem da uznam od koja strana.
страна, а да чека да седам. От која страна доаѓа пиштењето? И се... Шо пресбри? От каде беше? Шо? Пиштењето от каде беше? А чекај полека бе, шо брзо, ќе ти кажам. На стеца. Јас полека, полека се доближувам до незиниот двор, дзиркам преку плотот, што ќе видам, Стојанке, Митрејца, застанала до бунарот. А ти ја знаеш, Митрејца? Долве на она шо лани, преклани беше многу болна, падната постела. Божин, шо ја го најде лекот, а лекот... Леко да те видим, без пари, мислам, ама треба да го знаеш. И сега таа Митрејца, Золва ја мислам на... А, Золвата ли пишташе? Која Золва, моли па ти, каква Золва, шо те спопаднала са Золва и на стејца пиштеше, знаете. Земала во една рака, тиква една земала, во другата една крива крастајца. И, шо представи, се цепиш дрва? О, офеле, така, офеле, ти... Полека. Чекай, ти шо? Мислиш ли на нива да одиш? А? Па делот си отиде, сама ли ке се заврши работата, ајде. Абе, кога не су ме заврши работата? Чекай да ти докажам, Стојанке. Значи, на стејца држи во раката, шо сакав да кажам сега? Абе, ти, што късмет ки има бе ваква жена да ми се падне бе? Нит ми го даа зборот, нит ми го зема зборот. Ти ме слушаш ли мене или не ме слушаш? И како неке сум те слушала, те слушам, де те слушам. Ајде, оди сега и кога ке се вратиш ке ми кажаш и за Настејца, и за Митрејца, и за Дова, и за... Боста, боли, за вече, шлех, от тебе до збор не може да доди. Ти се разпрема тука, от тази утара, но не бе. Ту ти чорам да слушам на водата, а ти да думаш кај затарам, бе, да. Да после да не, ке не може да ти топите, E, komšija, dobar den. Kako denes, aren li si? Ka ti se, kaj si negre? Kako možeš, ame što ti je tebe? Ame što me prašivaš? Како си комши, арен ли си? Шо е, работа ли ти е тоа, бе? Абе, остај ме, гледаш, ти седам овде на камено, си ужива, убо. А ти шо сакаш, не арен да бидам? Ај, ге си работа таму? Амам, бре, комшија. Абе, вчера поминав, добар ден не ти кажав. Па се наути, оти не сум ти кажал, добар ден, да не сум ти лут, да не си ми сгрешил нешто, 300 работи ми знакажа. Абе, како? Абе, види, па уште... Слушај, јас ако сакав некој вака да ми стои на глава, да ми виси и да ми кажува, ќе ја слушав онаа моја на дома шо има уста како чорапа. Ај, врви си по сокаков, ни те гледам, ни те закачам, терај работа, бегај, аби ој си гледам, аби гледај си работа. Нам, ќореден, кој ме тепаше по уста да застанам со него да зборувам, како да не знам каков е. Не, друг пат, која ќе го сретнам, ќе си ја свртам глата и чмуавет, море не, ќе си се вратам назад. Иш да не се погледнам со него. Нам чуреден. Шо ти избери? Мене тиквата. Воја трака и крастајца. Ау, е него оној брбливиот. Да си влизам дома да не ме ден губи и денес. О, соседке, почекај. Жити Митрета, Митрејце, сега ми ти кажам нешто. Абре, комшија, си имам работа, друг пат ке ми кажеш, ај. Чекај ме, зашто друг па сега ќе ти кажам. Значи вчера, ако се враќав јас од работа од нива, и поминува покрај куќата на Настејца. И слушам, да, еден пишти Настејца, до тука бидува ушите ми... Помши, нели бев там? Нели видов? Нели знам што беш? Зошто ми кажуваш работи што ги знам? Ти, бре, толку брблив човек, како те трпи таа жена ти? Ей, брблив. Ајте, немој така, Митрејце, и не се вели брблив, туку се вели брборлив. И уште ништо не сум ти кажал, ти одма брблив. Добро бе, за друго ќе ти кажам, ако не знаеш, еве зова не знаеш. Вчера пред да одам на работа, чај да ти кажам, пред да одам да зидам стоката, знаеш. И гледам копанката, да свидите, гледам еден смок, лоќушо се свитка, еден стар, со едни влакна на вратот, а бе, одме... Комши, ми застана работата, си отидов, ај со здравје. Ти застанала работата в дебек, јас немам работа. Е, чудна жена. Ама чекай да ти кажам, Бори. Ви се сети. Ајде да се смени. Ајде, научам да му будувам и ке се живам како цари. Ајде се смени. Да ги смени ме, мажи. Па да те видам дали ќе му го научиш да биете. Ајде. Ајде. Само така зборуваш.
Ай, не зборувај ти, што не е за зборување. Па не, вистина не е за зборување. Да. Ама така одмак. Току... Зошто па да не? Неке морам да го слушам оној брбливион. Како меле. Вистина. А со твојот ке знам да се справам. Вистина. Па вистина. Ајде да ги смени. Ајде да ги смени. Ајде, ајде. А? Мојот ке сака. Ти кандисај го твојот, јас ке го кандисам. Што мојот? Ќе го кандисувам? Ама дали ке сакаат? Како нема да сака? Помлада си, поубава си. Заменични мој гајле. Ке сака. Ајде да ги смени. Море... Само да те видам дали ќе го истреш. Море и мојот ке сака да се мени. Само да има некој нов да го слуша како зборува, како мела. Е, ајде. Ајде. Ајде да одиме и да ги кандисаме. Ајде, собери ги работите. И да си ги собереме работите, утре ти кај мене, јас кај тебе, так. Да те видим, ќе ме молиш после. Ќе ме молиш да ќе те молам. Ти ме молиш да ќе ме Па... Што пакаш, море? Стојанка. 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 Стојанка, Стојанка, знам бе, Стојанка ме бендисува. Од Стојана. Кандисуваш? Кандисувам. Кандисувам и прекандисувам. Знае, знае. Фо ти е помлада, поуба, знае. Доста мори. Доста мори, помлада ти била. И што немам еден пиштол и да земам вака динг, да ти ја расцветам таа лејката. Она знаела. Се знаеш ти. Бидуа, и јас се кандисувам не од друго ти, але оти главата моја тапан се напремори. Те учам, а ништо не ти влегува во таа црката. Ништо, ништо. Шо? Ништо, ништо. Шо ништо не ми влегува. Шо мавташ? Шо стоиш тука? Ене, мириса до тука, главот ќе ти загори. Водата застоен. Аби, оди работи нешто. Чо, аби, аби, оди. Аби, што не земе стап да... Цел ден да се расправаш со неа било, јас... Стојан не сум го чул да се разбра со жена. И таа Стојанка е и така. Ја гледам. Разбрали? Зашто де? Оти ги смениле мажите. А. Не, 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 аз друго слушнав. Мажите си ги смениле жените. Не, ти лошо си разбрал или не киш да разбериш. Оти жена може да смени маж. Не само вие не, да ги менувате жените. А. Слушай, како и да е, работата ќе е за приказ. Баш да видиме која од овие жените прва ќе се покае за трампата. Се си мислам за оваа Стојанка, што е назборливиот. Таа прва ќе се покае, ама не знаеш каков најмќор има отидено. Мре, како не знам, први комши се трпа на секој ден и се жали. Како и да е, се играма ке фаќаме денови и ке гледаме шо да ти кажам. Мре, комши, да си отидам и јас дома, оти и јас имам еден табиетлија. Ке нема со која да ме замени. Како нема бе комшивке? Појаве со мене, а? Бре. Ајде, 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 со здравје, со здравје. Тука си Стефано, да ти докажа да ити, велам, цело лозе и му беше фатила пепелница. И се лозето почва се суши. А му бере, испускајте го, кајте го. Идите, спускайте го, викам, со синка ме тој, не, горда глава, не сака да слуша, ви сте попаметени од мене. И нормално, лозето почува се суши, така, чека да седам. И сега решиле да го ископачат лозето. Го копале, го копале, и одеднаш, на овој крстета, му се овако, улетнало копачот, знаеш. А му се откачило железото од държалото, вртело, вртело железото, и бум, по глава. На сиромот на Петрета. Е, тука се нашол Коле. Го знаеш Коле? А Коле не колејца? Е, тој, браво. Е, браво. Е, тој Коле... Ау, па за Коле не сум ти кажа. Ау, Лани. Не, не Лани, не Лани. Олом на ни. Пред да му се роди ова детето. Падна болен. Ама болен си го греша мел. Не, грешо. И не може тоа кене да го избара човек. Е, и ќе ако го... Кога разбра овој... Овој титко му трябва да овој шоку да го одорите... Е, сеја не ке може ништо да ми прилече. Вчера душата ми ја извади. Душата ми ја извади. Преку глава ми дојде и јадење, и пиење, и спиење, и работа. Се ми дојде преку глава. Е, денеска,
Денеска да го видам. Што нема да му биде погодено. Ајде да видам колкава мана ќе ми најде. Јадењето го ставив во 4 саани. Едниот е жежок, едниот е студен. Едниот е солен, едниот е несолен. А и постела, на две места му наместив. И внатре, и надвор. Епа, каде сака, таму нека се спие. Добар ден. О, се дојде домакина. Ми гледаш, оти си дојдов. Седни. Ајде, шо имали? Шо седни имали? Ми, јадење? Да, јадење. Ми, јадење, мори, и цел ден на поле. И така си стои. Бог да чува, бре. Ева, домакина. Арно, а? Арно. Ами, таму ли се клава чинјена? Види, еве, рачинјена не ми допира до неа. На некој друг да не му клаваш да јаде. Еми, кај треба мори да јадам јас, а? Ваха да се пресегам, тоа ќе се превиткам, ќе се удам од јадење. Не бергај ле, домакин, еве, по-брзко. Еве, скут ми го тур јадење, а? Скут тука, тука ли ќе јадам, мори, целио ќе се накапам, лом ќе се направ. Боже, тука. Мерката за памети, ќе мериш тука со пети, со прсти, да знаеш каде. Шо е ова? Ме попари, ме изгорена. Гледај, јазикот црвен. Гледаш ли? Ами хоќе те пукнам со ова. Леп да не сакаш, домакина. Леп, и да ми доле, ајде. Заборави леп. Ми со леп, да, со леп може и немаше да се попарам. Ова е жешко. Ке казне, залче? Еве сега лепчето. Поле, Па, да го сечем, бре, домакина. Шо сечеш, мори? Шо е ова, мори? Шо е? Ова, шо се овие ковади? За кого сечеш? Говедата ќе ги раниме? Шо е? Како да направам со ова, а? Вака ли се сече леп? И кажа, се вратила. Која? Трпана? Не, ова Стојанка на зборливиост. Ти, а Трпана, нич не сакала да чуе за враќање. Што да ти кажувам, голема кавга настанала. И ми сега која каде? Секојака е својот, само тешко натрпана. Како сакаш, кажи. Ама многу полошо е да имаш табиетлија отколку зборлив.